Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Време е за редовното издание на емисијата Стадион. Јас сум Столен Аумов и заедно со вас ќе бидам во наредните два часа. Денес ќе зборуваме за економијата во време на корона. Но и што ќе се случува, што ќе се прави во тој толку посакуван и толку очекуван пост-корона период. Кои трендови, кои промени се случуваат и кои дефинитивно ќе влијат на сето она што на економски план ќе се случува и во периодот од како ќе се добие таа вакцина и ќе се смири работата со пандемијата. Наш гостин денеска вице-премиерот за економија, вице-премиер за економски прашања во владата на Република Македонија, Република Северна Македонија. Фатмир Битичи. Добро утро, добар ден, како сте? Добро утро, добар ден. Благодарам. Добро, благодарам на поканата. Актуелен сте овие денови по новиот пакет економски мерки, за тоа во детали ќе разговараме, ќе има и прашања од слушатели, ќе ја прашуваат дали има за нив нешто, како може да го добијат процедурите, сето тоа ќе треба да го објасните. Меѓутоа, вие сте актуелен и по средбата со Помпео, американскиот државен секретар за надворешни работи. Во Грција, во Атина бевте? Да. Сега во Атина бевме во Солун. Во Солун после тоа. Актуелен е сега Трамп и неговата сопруга Меланија. Последна вест е дека поради коронавирусот се обрати на нацијата и заминува во болница. Вие немавте опасност од Помпео, тој е 4 пати во 2 недели се тестирал, последното во Загреб, сега негативен е. Да. А и навикнати сте, 2 пати веќе бевте во самоизолација, така? Да, 3 пати. 3 пати? Да, значи имав таква среќа, едно 9 пати тестиран. Аха. Цело време негативен, си се чуваме, маска, дистанца и така. Да кажеме, еве, овој период успеавме да бидеме подалеку од вирусот. Многу анализи се појавија за мисијата на Помпео во регионот, во главно тоа и што вие го кажете околу гасот. Целта е да се намали, да се избегне зависноста на Македонија и на регионот од рускиот газ. А малку повеќе за тоа. Да, мислам дека некојаш дефинирањето на избегнување на руски или таков или оваков газ не е целосно точно. Во суштина се знае дека во една економија и една држава, за да биде конкурентна, не треба да зависи секојаш на еден извор. На било што. Особено не на енергенц. Ние, например, во енергетиката, која зависевме на производството на енергетика само од нашите термоелектрани, знаевме колку сме ги викат на англиски harmful, т.е. колку можеме лесно да бидеме погодени, затоа што една термоцентрала нема да работи и толку останува пола држава без струја. Па после влегува хидроцентралите, па и тоа не е доволно, па сега влегува газот, затоа што и тоа се може да се користи за производство на електрична енергија, но не само, он е алтернативен за доста во индустријата. И секако ние сме на зачеток. Ние имаме пристап до сега за сега, тој познатиот јужен тек. Од Бугарија добиваме одреден газ. Малку го користиме реално во државата, затоа што немаме целосна мрежа. И во суштина енергетиката станува ко секојаш било. Но ние сме биле далеко од тие текови. И сега за нас станува атрактивно. И ние како земја стануваме атрактивно затоа што геостратешката позиција на Северна Македонија е таква која што ни дозволува да се поставиме како што треба. А тоа е дека доста од интерконекторите во нашата земја со соседните земји ке треба да поминуваат низ Македонија. И затоа стануваме, може би еве за народот станува актуелно енергетика, Помпео, Грција, но се тоа резултат
и ефект на некои претходни последици. Зошто не сме го направили тоа пред 15 години? Немавме ние стреки со тоа до секс стреки. Да. Може би и знаење, секојаш не скока тие комуникации енергетски. А сега прочитав беше и американскиот помошен секретар за енергетика. Една изјава дека Македонија може да стане центар за енергетика. Да, тоа е тоа што го ја тврдам. А тоа е дека Македонија за мноштво работи може да стане хаб. Хаб значи место од кај што понатаму се шират работите. Енергетски хаб може да стане, затоа што ние сме на крстопато, да кажеме, на цел Западен Балкан, но и на Јужна Европа. Значи, ние, било што да Грција, Турција, понатаму нака Италија, било кој коридор, дали е тоа на газ или на други енергетски ресурси помина, би можело лесно преку нас да помина. Има ли нешто конкретно со Помпео или само на... Да, написавте не, нешто, договоривте? Ние станува збор суштина, за газ со бродови замрзнат или од Азербејджан ке се сокар, ке се уклучи тука, ке се вклучи? Не, значи ние зборувавме за неколку работи, а тоа е нашето приклучување на терминалот Александрополус, кој што е, ке биде најголемиот пловен терминал за ликвиден газ, кој што во суштина, еве за слушателите, ликвиден газ е, тој се наоѓа на секаден и светот, го компримираат во танкери, идат, бушат, компримираат во танкери, го носат во Александрополус и после во гасовод стигнува таму кај што треба. Ние сакаме да бидеме дел од таа регионална инициатива, не само на Грција, туку таму се вклучени и Бугарија, и Грција, сега ќе се вклучиме и ние како земја и секако мислам дека веќе во финални разговори се Србија за вклучување. Мислам дека тие во првично време ќе биде само со откупување на количини, не во структурата на раководење, но тоа што е битно интерконекторот со Грција. Ние веќе сме во финална фаза со грчката влада на дефинирање кога ќе започнеме со градење на интерконекторот, што ќе ни дозволи во суштина протокот на газ не само од Александрополус терминалот, туку и на ТАП термина, гасоводот, кој што е гасот, што го викаме од Азербејджан. Зошто е тоа битно за Македонија? Затоа што Македонија ќе направи по-конкурентна како економија. Нашите стопанственици ќе добијат енергенс, кој што е по-конкурентен. Кога доаѓа од еден извор, цената е таа. Не може да вие многу. Да. Кога доаѓа од неколку извори, може да си готе со цена. Да, така да. Вие се гледате не сте поличар, ви пратив една порака многу искрено, реално, или ај поинако да го толкувам, кога зборувате, ќе се задолжуваме. Другите политичари, другите функционери кои што се пред се политичари во завиена форма го избегнуваат тоа да го зборуваат. Вие настапите као Черчил, множите крв, поти, соќе, Черчил дови војната, ама ги изгуби изборите, да не ве караат политичарите, или пак сте алтер его на премиерот Заев, го кажувате тоа што он не сме и не може да го каже. Значи, јас сум влезен во политиката затоа што сакам да направам промена. И мене не ми требаше политиката за да се докажам кој сум. И премиерот, председателот на партијата, од која што ме номинира, го знае тоа многу добро, дека ја во ова сум влезен целосно. И ја не калкулирам. Јас сум кажал дека јас сум спремен и претходно, но и сега кажувам да бидам вице-премиер, ако треба и за еден мандат. Ако знам дека во тој мандат ќе направам промена кој што граѓаните ќе ги направи посреќни. Не калкулирам долгорочно. Секако, ако граѓаните сметат дека ја треба да продолжам, ќе продолжам неколку години. Но ја имам јасна цел дека сум влезен на стопанствениците, на економијата. Економија, да ја направам по-конкурентна, не во Македонија, туку во регионот, а со тоа граѓаните ќе живеат по-добро. На крај крајева, некој ќе рече, овој зборува политички. Не, јас јасно кажувам, ја морам да покажам на моите деца дека ќе се потрудам максимално да направам нешто во оваа држава, за да кога ќе дојде нивната одлука дали треба да останат во Македонија или да се отидат од Македонија, ќе дојде многу брзо. Ќерка ми е 14 години, најверојатно за 2 до 3 години ќе треба да
ке одлучи или за 4 години ке сака да студира некада надам. Вие сте во власта, можете да ја обезбедите како некои други стипендии. Не, она е многу добро. Она веќе во 8 одделение има 3 меѓународни златни медалје за надпревари по... Да, ама тие деца треба да го враќаат, тој долг. Тој е веќе на таа критична граница. Да. Како, или ке има некои репрограмирања согласно последиците од коронавирусот? Кои се трендови? Значи, во принцип, јас не... Парите не се проблем, пари нема, или се скупе? Не, пари има. Пари има. Не се скапи? На финансиски меѓународен пазар. Видите, има една интересна работа. На една емисија ја снимав и утре ќе биде на една од телевизиите. Мојата соговорничка кажуваше, зошто не се задолжувате на финансискиот домашен пазар во април? Тоа ви е грешка. Ние... Не, рековме, нема. И сега ќе кажам зошто. Во април сите меѓународни финансиски институции, сите еминентни училишта што се занимава со истражување и анализи во светот, укажуваа дека има две работи во кои што секоја земја треба да се грижи. Еве, ја не сум најпаметниот, но можам да читам. И се консултирам. И вика, здравствената криза е едно со кое што секоја земја треба да се обиде да се справи, затоа што колабирањето на здравствениот систем ќе значи крај во пандемијата. И второ, вика, треба да се пази да финансискиот систем, т.е. домашниот финансиски пазар, не се наруши, затоа што не треба покрај здравствената криза да имате и финансиска криза. Ако тоа се случи, тогаш Господа ти е на помош. И тоа беа препораките. И ние тоа секако го видовме. Ние можеме да се задолжиме на домашниот пазар, но денеска, најверојатно, они ќе беа многу тешко ликвидни, а гледате дека има потреба сега понатомо, затоа што пандемијата тече. И ние рековме не, ќе се задолжиме надвор, но сега, велиме, финансискиот пазар домашен е стабилен, сега можеме да се обратиме на финансискиот домашен пазар. Да, го кај што, да, затоа што првиот удар они го препродаа. И сега викаме да, се уште со ефтини пари. Во меѓувреме, како се движат трендовите светски, на финансискиот меѓународен пазар се стабилизира, затоа што интервенира скоро сите поголеми финансиски институции. Европска Централна банка интервенираше со трилиони, да. Другите интервенира со... И веќе не е заситен пазарот, но има доволно средства за да бидат ефтини. Ние тоа што треба да го покажеме, и граѓаните не може да го знаат ако некој не им го каже, ова го правиме со намера да ние на меѓународниот финансиски пазар или во општо во светот не се појавиме како земја која што не знаеме да менаджираме и раководиме со јавните пари. И тоа значи дека кредитниот рейтинг да го задржиме најмалку таму кај што ние, или да го подобриме, без разлика што сме во пандемија, да имаме позитивни тенденции на економијата, не дека ние ќе имаме развој годинава, туку намалувањето и падот да биде помалку кој што е возможно, зашто тоа се сигнали кои што укажуваат дека ти знаеш добро да се справува со економијата и дека евентуалното задолжување, евентуалните пари кои што ќе ги земеш, имаш капацитет да ги вратиш. Е, тоа се случува кај нас. Да. И тоа го разговараме ние секојдневно. Не секојдневно денеска, туку го разговараме назад 6 месеци. Го споменав тоа со алтер его на Заев. Тој беше многу поумерен во врска со тоа што најави. Знаете ли некаду свет субвенционирање на етнички вработувања во приватен бизнес? Значи, вие кажавте дека таа идеја не е добра, но за да не рече веднаш, односно веднаш некој може да рече дека лицемерие, вие ги пишувате сите програми од како сте во СРСВ на економски план. Да. Така да сте знаеле што е напишано во владината програма. Секако. Тогаш требало да реагирате, а не од како груби изазели, ви избега од контрола, не се координиравте. Не е баш така дека така стрикно е напишано. Значи, во светот се познати модели во која што имаш различни... која имаш етникуми од... мноштво на етникуми. Или да кажеме дека обштеството е содржател на многу различност. Познати се моделите во економијата.
и во политиките кои што владата ги презема, за да се интегрираат сите овие различности во тековите. Затоа што тоа се ги викаат афирмативни мерки на луѓето кои што немаат можност да им се даде можност. Да. И тоа е познато во светот. Ја не кажувам, нек ни на една пресконференција се пробав да се дообјаснам на новинарите. Добро, спротивно жал... е на пазарната логика. Да, но еве ќе ви го кажам, моделот на најразвиената економија во светот и на најразвиената демократска земја. Тоа е Америка. Но они не велат приватниците тоа треба да го прават. Туку вика, ја покажувам модел како треба да се справуваш со различностите во државата. Они викаат, има цела една, една политика. И таа кај нас во одредени мери е пресликана, ја имаме, постои. Ама ќе кажам што е. Они викаат од federal contracts или од федералните договори за услуги, ага, кои што ги дава државата, за жал, таму се тоа неколку трилиони. Критериум е ставен и етнички. Не само етничкиот критериум. Овде е разликата. Затоа што има консензус во државата, кои се групи кои што треба да се потикнат, да бидат дел од секојдневниот живот и дел од економијата. И они вика, од federal contracts, најранливи вика се малите бизнеси, мали и микро. И он вика, од без разлика колкаве договор што ќе го дадеме, ти 24,6% ќе треба да дадеш на мали бизнеси, да поддоговориш. Од тоа, вика, 5% на договорите да ги имаш со бизнеси водени од жени, 3% со бизнеси водени тоа, од така млади. Не, 3% водени од млади, 2% водени од indigenous groups, тоа се индијанците, ветерани, самохрани мајки, и така натаму, така натаму. И тоа, ама за тоа има консензус. И ја напрес тоа го кажа, дајте луѓе да разговараме. Знаете што е најголемиот проблем со кој се соочувам во државата сега, од која влегов, да кажеме, во извршна власт? Дека луѓето не се навикнати да зборуваат, да дебатираат. Дебатата е добра, имаш аргументи про за и против, и доаѓаш до некоје интерим решение, до некој решение во кој двете страни се секојаш добитници. Тоа е логиката на и умешноста на наша како политичар, ако можам да кажам, иако велам ја од првиот ден, велам дека ја не сум класичен политичар. И сега, кога тоа јас ке го кажам, ми викате, ово е против, не, сега ти си за, не. Јас во програмата, во стратегијата за едно обштество, ја водев групата за социјална кохезија. Ја имам предложено, ја имам во стратегијата, во активностите, дека треба да се воведат афирмативни мерки во законот за јавни набавки, во кое што бизнеси водени од жени и други треба да се промовираат и да добиваат афирмативни мерки, ако може и квалитетот? Не, никогаш. Никогаш. За мене треба да се навикнеме на една работа. Во економија квантитет не е битен, квалитет е битен. Компетентности се битни. Ја тоа во еве знаат сите кои што работеле, соработувале со мене, дека јас прашањето на квалитет ми е секогаш на прво место. Значи не е протекција, туку давање шанса право на тие ако може тоа да го направат. Да, секако. Со нормални пазарни цени, значи конкурентни пазарни цени и со највисокиот можен квалитет за работа. Проблемот кој е? Сам посимаш и коментари. Кај нас е се градо политиката, партијите покриваат, речи се, имаше еден коментар, му вратија на груби, вели, да ви го направиме и тоа, да можете да завладеете со вашата партиска шепа и во приватниот бизнес и да си ги примате партиските војници. Тоа е проблемот. И процентот. Ако веќе зборуваме за процент, тогаш тоа може да се превертира. Тие што се помал процент, а се, например, ромите пак ќе бидат тука. Апсолутно. Оштетени. Значи јас имам... Значи критериумите не ви се изградени, не се... Не се, затоа што нема консензус на вклученост. Значи, ја тоа го кажувам. За одредени прашања, за да бидат битни и за да ги расправаш, треба да имаш обшт консензус. Значи, не можеш... Ја работев до низа години во граѓански сектор. И во најтешките периоди во регионот. Почнав кога беше Косовската војна, крајот на Косовската војна. Ја поминав 2001
делики помош и на едната и на другата страна, помеѓу два огна, одлучив тогаш дека тоа ќе го правам. Тоа е мојот придонес за оваа држава, тој момент. Имаше една, има една цела филозофија во развојниот свет, развоен свет се вика тој, development aid. Вика, do not harm, или немој да нанесе штета. Вика, без разлика на која политика ти ќе ја развиеш, немој да нанесе штета на другиот. Ако дадеш еден денар тука, размисли дали овој денар даден тука ќе нанесе штета на уште тројца други. Е, тоа е логиката која што ја велам, дека ние немаме консензус. Ние да, се согласувам, дека ние треба да работиме на афирмација на жените во економијата, во стопанството. Дека треба да работиме на афирмација на етничките групи во стопанството. Повеќе да бидат вклучени. Затоа што тоа е убавината на нашата земја, диверсификацијата на нашата земја, мултикултурализам, интеркултурализмот. Тоа е наше богатство. Но, што ќе биде ако во различностите на една група им дадеш предност наспроти другите групи? Како они ќе се чувствуваат? Јас, секако, ве уверувам, дека нема да се чувствувам лагодно. Добро, да, бидејќи тоа проблемот е во тој консензус. Грубо ви излезе, не сте се договорили, не сте направили консензус, а ради политички поени тоа избрзано е објавено во јавност. Пред да слушаме какви се реакциите на бизнисмените во еден прилог за последниот пакет на мерки, ја споменавте, не сум политичар, член сте на СРСМ. Да. Ве споменува и битичи како можност за премиер, за да се направи некој компромис, дуи да биде задоволна, да биде албанец премиер, а сепак да не биде од дуи, тука да биде од СДСМ. Значи... Како стигнавте во СДСМ? Мухамед Закири ви однесе некој трет по бизнес линија со сојуз, со стопанските комори од југо, од северозападна Македонија? Или не ве примија во ДУИ, па си баравте чаре во друга партија? Не, тоа, да, тоа е убаво прашање. Значи, ја влегов во кабинетот на премиерот сегаше, и тогаше, Зоран Заев, или председателот на СДСМ, сосема случајно, но повеќе. И дали сум воопшто заинтересиран. И мене секојаш ми било критериум за да кажам да или не, што ќе правам, што ќе работам. Затоа што сакам да знам дали ќе можам да одговорам на работата. И откога се договоривме што ќе правам, ја реков, окей, влегувам. И веројатно сте увиделе, ја 2,5 години бев тамо. Да. Ја последните, да кажеме, година дена од мандатот како советник, излегов многу на површина. Ја не дека секој ден не работев. Но, веројатно резултатите доаѓа со тек на време и тоа е така на секаде. И низ тие средби, разговори, формални и неформални со председател, зборував работи. И еден ден се случи низ разговор да дали, што почнавме да се препознаваме, дали моите вредности се вредностите на социјалдемократите, и добив понуда дали би сакал да се вклучам. И никој не го знае ова. Јас на првиот пат кога стапна во седиштето на СДСМ, реков, дали треба нешто да подпишам? Да, подпишам. Па да, да. Од Урченска, како се... Така, така. И ми рекова, па не, ние сме демократска партија, ние сме отишле назад, ние имаме член во статутот во кој што викаме на еминентни луѓе од обштеството, може да се приклучат во партијата без да бидат само членови. Да, како за... Замисли? За заслужни спортисти државјанство што им се дава, така? Па не знам. И... Па са, не знам дали се да сме толку фина партија се. Секоја партија се... Еве, јас ќе ви кажам да. Во статутот си го пишува тоа. И може да се повикаш на член 10 во статутот, и ако не си член, да водиш комисија. И ја така беше во почеток. И после тоа, сфатив дека ја вредностно припаѓам таму, но никогаш, никој не ме праша дали ќе дојеш затоа што ми треба дополнителна албанец. Е, тоа е убавината на партијата која што ми ја даја можност, зборува за еднакви можности, ми дава можност, јас го прифатив предизвикот
И затоа тој предизвик ја го носам до крај. Од, за разлика од другите. Од дуј немавте понудели, па, не се ваши вредности тие? Не, јас работам од 99-та, значи активно, тогаш дипломирав. И се вработив. Значи, ја не сум нов, па излезе на површина. Јас 21 година работам. Тука, в Македонија. Дуј. Имам една многу интересен начин на, на зборување со... Оно, на укажување што е разликата. Зошто не во Дуј, зошто во СДС. Ја ќе го споредам вака. Тоа, Дуј ти е, као секоја една партија, се автобус со мноштво луѓе внатре. Се симнуваат. Качуваат, се симнуваат. Е, во Дуј, освен шофер, има еден автобус, има еден автобус, во кој што да, е полн, скоро преполн, но има едно 5-6 батковци, кои што стојат на вратата и ја држат цело време вратата затворена. И ти или ке се качиш од прозор, или од шофер шајбна директно кај шоферот, или нема шанси воопшто да продреш. Они примаат, они бркаат. Е, во СДС, ја најдов отворени врати. Влегов и таму сум. Фатмир Битичи. Фатмир Битичи е нашиот... како се чита на албански тоа? Да, е... Со ке или со че? Со ке. Со ке. Фатмир Битичи. Вице-премиер за економија, наш гостин. Направихме еден вовет, верувам дека е интересен. Сега следува реклами, следуваат и еден прилог за коментари од бизнисмени, од комори, од синдикат на последниот пакет економски мерки на владата. Стадион. Емисија за вашата вистина. Стадион. Емисија за вашата вистина. Стопанските комори и синдикатите се задоволни од мерките предвидени во четвртиот пакет. Во владините мерки велат голем број од нивните сугестии и предлози се прифатени. Сепак, ке чекаат да видат дали истите и ке се имплементираат. Злопотребите ке се спречуваат преку законско решение, како и преку договорите на државата со компаниите, што ке ги користат субвенциите. Но што носи новиот пакет мерки во услови на ковид-криза? Ке се поделат над 280.000 платежни картички за купување на домашни производи, а ке ги добијат пензионерите со пониска пензија од 15.000 денари, самохраните мајки и над 83.000 пасивни баратели на работа. Продолжува и субвенционирањето на платите во стопанството до крајот на годината, но овој пат скалесто до 21.700 денари според загубите на компанијата. Во пакетот мерки се предвидуваат грантови за игротеките, ресторантите за свадби и туристичките агенции. Безкаматни кредити до 100 милиони евра повторно стојат на располагање. Обемот цет мерки ќе се финансира од кредити, а ќе се кратат и непродуктивните трошоци. За време на празничниот викенд во октомври ќе се пазарува со целосен поврат на ДДВ до најмалку 30.000 денари. Компаниите кои ќе аплицираат за финансиска поддршка за плати ќе треба да ги вратат отпуштените вработени од месец април до август, а оние фирми кои се случија со кривични пријави за неисплатени плати од помошта за првите месеци од кризата да ги исплатат парите за да можат повторно да аплицираат. Четвртиот пакет тежи вкупно 470 милиони евра. Владата очекува со него да бидат опфатени над 600.000 граѓани. Колку е поголем падот на приходите во компаниите, опфатени со оваа мерка, толку поголема ќе биде поддршката од државата за исплата на платите и таа ќе се движи од досегашните најмалку 14.500 денари помош и поддршка повработен до 21.776 денари поддршка и помош повработен. Рече премиерот Зоран Заев, презентирајќи го четвртиот сет на мерки. Од Сојузот на стопански комори кој се залагаше да се најде решение за малите и микрофирми, велат дека носењето на последните економски мерки за разлика од предходните три се одвивало во еден поинклузивен процес. Сега следува фаза на имплементација која е еднакво важна за да може да дадат резултат прифатените мерки. Се апелиравме за тоа да бидат опфатени сите сектори, не по само поединечни сектори за дел од мерките, меѓутоа дополнителна, да кажеме, финансиска поддршка има за оние кои
семејства беа затворени со владина уредба и кои што поради пандемијата беа во неможност целосно да работат со своите капацитети во изминатите 6 месеци, така да веруваме дека ова ќе биде дополнителна финансиска инјекција доколку се реализира на начинот на кој што беше најавено дека ќе се реализира. Вели претседателката на Сојузот на стопански комори на Македонија Даниела Арсовска. Владата реши да го помогне угостителскиот сектор, па наместо до сегашните 18% ДДВ, сега тие добија повластена стапка од 10%. Дел од граѓаните, посебно оние кои што не се откажа од кафанските задоволства, очекуваат дека со оваа мерка ќе се намали ДДВ за ресторанските услуги и служење храна и пијалоци. Се очекува да се намалат и цените на менијата. И од Сојузот на синдикати се задоволни што нивното барање за подршка на исплатата на платите е прифатено и со тоа ќе се спречи најавениот бран отпуштања. Социјалните партнери на иницијатива на Сојузот на синдикати на Македонија при подготовка на мерките договорија одговорност за сите работодавачи со цел да се спречи злоупотребата на финансиската подршка, а тоа е потребниот механизам за парите да завршат директно кај работниците, а не како што беше случај кај некои компании во претходниот период, дел од парите или целата помош да биде задржана кај работодавачите. Вели Златко Цвитковски, секретар на Советот на ССМ. Третиот сет на мерки кој веќе се реализира за многу сектори беше значаен, затоа што возможи многу компании да обстојат и да ги задржат вработените, смета председателот на Организацијата на работодавачи Ангел Димитров. Сепак имаше и одредени негативности. Затоа и во новиот сет на мерки, дел од овие работи се отклонети, тоа значи дека сега имаме барем онаа помош што се однесува за задржување на работниците, таа финанска помош во висина што беше 14.500, сега има некоја скалила, таа може да достигне и до 20.000 денари, во зависи од тоа колку е голем падот на приходите на компанијата. Во врска со мерките кои што ги имаат направено другите држави, тие се горе-доле исти, но Димитров како позитивен го посочува примерот во Германија. Сојузна република Германија у старт се одлучи за тоа да ги компензира трошоците кои се пресметуваат на база на изгубени работни часови. Значи, ако некој работник се заразил од коронавирус или некој е во изолација или карантин или било кои причини предизвикани од COVID-19, работник го ги исплаќа платата за тие денови, но поднесува барање и владата му ги компензира тие трошки. Генералниот директор на штипската фирма Актива Илија Николов вели дека не аплицирале и немаат бенефит од економските мерки во услови на COVID-19. Мора да се помогне прво на помалите компании, кај што навистина се многу повеќе загрозени. Ние некако се снаогеме у сет оваа работа. За нас е многу поинтересни економските мерки во делот на разумните можности. Вели Николов, мафијата ќе стане побогата, а народот посиромашен, вели лидерот на опозицијата Христијан Мицковски, коментирајќи го четвртиот пакет економски мерки. Според него, ова е последната сламка за спас во услови кога економијата пропаѓа. Мицковски вели дека оваа помош не само што е задоцната, туку истата дополнително ќе ја продлабочи онака тешката состојба во која е Македонија. Кога веќе се прави четврти пакет на мерки, треба да се види искуството од претходните три. А тоа е поразително и се вика нови дополнителни најмалку 40.000 невработени за 5 месеци и минус речиси 13% намалување на бруто домашниот производ рекорден во вториот квартал. Вели Мицковски, годинава пат од 5% до година раст од 3,5%. Европската банка за обнова и развој ги објави најновите прогнози за македонската економија. Предходно ЕБОР прогнозираше пат на македонската економија од 3,5% и раст од 5,5% во 2021 година. Стадион Контакт 032 397 707 и 397 727. Вибер и Ватсап 072 60 7777. Канал 77.мк. Косацрта Фейсбук. Канал 77.мк. Косацрта Ютуб. Ете, слушнаме Весна Крстева. Продолжуваме понатаму. Гостин во студиото Фатмир Битичи, вице-премиер за економија. Да најавам дека после 11 во студиото во Штипке влезе и професор Дарко Лазаров од УГД, Универзитет Гоце Делчев во Штип. А предходно треба да оствариме контакти со Бранимир Јовановиќ, кој што е економист во Виенскиот институт, познат по Владимир Григоров, синот на првиот председател на Независна Македонија, Киро Григоров.
Ја ме слушате, добар ден. Ве слушам, повелете. Дали го имаме слушателот се уште на линија? Добар ден. Добар ден. Поздрав за екипата и до гостинот во студиото. И сакам да му поставам едно прашање. Повелете. Какво е неговото размислување на најавата на вице-премиерот од ДУИ? Зборувавме за тоа. Да, дали треба поетнички вработување, дали размислењето дека поетнички во приватниот сектор да се вработуваат луѓето или по квалитет? Јас мислам дека тоа е лоша работа ако само го земеме етничкиот предмет, а квалитетот на човекот не го земеме во предвид. Бидејќи пред се во приватниот сектор и секаде треба да се гледа квалитетен човек и да придонесува квалитет. Јас, моето мислење, а сакам да го слушнам и од гостинот, мислењето... Зборуваше за тоа, гостинот. Благодарам. Добар ден за другиот слушател. Повелете. Добар ден, Македонија. Добар ден, Толе. Добар ден за гостинот. А што да кажам, пред се, жалам се како партија во Македонија постои ова СДС, пошто се покажува дека не ги бидува за ништо, буквално. Ова, еве ги моите докази. Таа истата партија, нали, Сојуз на комунисти, сега СДС, нали, која ја банкротира, ја уништи, ја ограби таа, значи, нивна СФРЈ, како важни комунисти го уништи, ја го ограби ја социализмот, во независна Македонија станаја сурови феудалци, ја ограби ја ги уништи ја македонски фабрики, извркаа на улица 200.000 работници со 0 денари минимална плата. Добро, прашањето е што бара Битичи во таа партија? Друго нешто за економските мерки? Соле, дозволи, сум ти рекол, еј, ова емисија беше наша. Ама сега, нема да дажиш тука предавања. Знам што ќе кажеш. Не, јас право да искоментираме барем на 2-3 минути нешто. Добро, уништија се и зема парите од добри комунисти стана најдобри капиталисти. Понатаму. Сурови феудалци, не. Феудалци, добро, робовладетели, ајде. Да, па и тоа може да личи, да. И сега, значи, ВМРО македонско, нали, како, мислам, се македонско, поточно, ВМРО прави... Добро, Талеја, те прашам, би прифатили ВМРО ДПМН, албанец да има подпредседател или член на извршен комитет? Зошто да не? Не сме ние. Браво. Груевски одеше лично, кога имаше, нали, поплави големи, ерозија, черплани... Да, изборуваш и албански, изборуваш. Лично тие, тела со албанци, Тетовска, тамо и... И на лице место помагаше на луѓето. Зошто не го прави тоа? Зошто ВМРО ДПМН не вклучува албанци во својата партија? Никој, секој добре дојден во ВМРО. Секој која сака Македонија, кој е правил добри дела во Македонија, кон Македонија добро дојден. Албанец, ром, било кој. Имаме и ние. Или пак може би албанците не сакаат да влезат во ВМРО ДПМН? Па мислам дека СДС е најголема албанска партија на сите времења на Балкано, па затоа ми лува додат во СДС некои албанци, затоа и ДУИ ја одбра за партнер СДС и 2016 и сега, пошто СДС како партија мрази македонско, предава македонско, а се туѓо, албанско, грчко, бугарско, го става на да доминира во наша Македонија. Затоа. Добро, ај конкретно, ја колку што знам, не вработен си, така? Да, за жал, да, јас се како... Добро, за дали за невработени има можност во мерките кои што се промовирани сега? Конкретно, за вас, ваучер некој, сакаш да дознаеш за тоа? Би дознал со... Но сум хотел што да кажам, значи. Ајде. Сакам да прашам. Еве, значи, и член на влада, значи, министер, и член на СДС. Како ова партија СДС за 29 години независна македонска држава едно фабриче не отвори во Македонија? А ВМРО толку фабрики отвори во кои се вработи во Кичево, сетово таму, и албанци, и македонци. Добро, доволно, благодарам за јавувањето. Повелете, Битичи. Ако можам... Да, коментар. Да искоментирам. Искрено... Слушателите, кратко и после тоа... Да, најверојатно е... Значи, ние мислам дека сите имаме една задача, тоа е на народот, да им кажеме дека во суштина не им треба многу да бидат политизирани. И треба да сфатиме една работа, ние кои што
во овој момент или предходно имаме извршни функции. Наша е задача да одговориме на потребите на граѓаните и тоа не те прави ни поголем македонец, ни поголем албанец. Ако имаме поплави во еден регион, нормално би било да јас отидам, но тоа не е затоа што јас сум албанец или македонец. И тоа покажува силата на... Тоа е должност на секој. Одењето на бившиот премиер во населени места кои што били поплавени, а се случило да бидат албанци, тоа не го прави него поголем македонец или поголем албанец. Но вербата дали на луѓето во Македонија еднакво ке им пристапиш да им дадеш можност, без прито да кажеш дали некој има повише или помалце право, тоа е начинот на како треба ние полека да зборуваме. Мислам дека... Тоа е должност на секој. Одењето на бившиот премиер во населени... Дости, да, поверете, продолжи. И затоа мислам дека ние во суштина имаме толку политизирано општество, за се го гледаме од призмат на политички партии и така натаму. Јас знам што јас правам од првиот ден кога сум дошол на функција. Јас знам дека подпишав најмалку два договори за отварање на две фабрики. Од првиот ден. Не сте баш транспарентни, имаше забелешки дека тајни се договорите. Не е вистина. Не е вистина. Ако некогаш било транспарентно, сега е тоа транспарентно. Еве договорите ке ги направиме. Видете, ние не, се уште не сме стигнали на сумата од 250 милиони евра потрошени пари народни во 4 очи за да привлечеме 15 странски инвестиции. Тоа никогаш нема да го заборам. И тоа ке го повторувам цело време. Ама на моите соработници им кажувам секој ден, секој еден денар кој што ќе го дадеме на било кој што ќе дојде во Македонија, ќе отвори едно работно место, ние на граѓаните ќе им кажеме. И секако, се што е јавен договор, ние не даваме, значи, еве двете инвестиции кои што се подпишаа сега, едната е во Прилеп, едната ќе биде во Тетово. Едната е 250, едната е 150 вработени. Вкупно 400 нови вработувања. Сега се случува, еве, таа во Прилеп веќе се гради. Се уште еден денар нема добиено од државата. Затоа што ние моделот го направивме така дека нема пари однапред. Ке изградите, ке докажете дека имате вработено, дека ја имате направено инвестицијата и понатаму добивате назад субвенции кои што ги добиваат сите до еден. И тоа е, мислам дека транспарентно. На крај на крајава ние направивме open finance. Тоа е веб страницата кај што секој граѓанин може да влезе и денот кога ќе биде исплатен еден денар на било која странска фирма или домашна фирма, они ќе видат во списокот колку пари се платени на таа странска фирма. А ако сакат структурата да ја дознаат, да, нема никаков проблем. Нека пратат информација дека сакат да видат, не знам, ако земал 100.000 евра помош од државата, сакат структурно да видат како сме дошле до ти 100.000 евра, ние ќе кажеме. Затоа што има закон кој што е транспарентен, има критериуми кои што се транспарентни и мислам дека таму не би требало воопшто полека народот да се сомнева дека тоа е така. Нема во 4 очи више договарање со странски инвеститори надвор од очите на јавност. Реклами па се враќаме. Гостим во студиото во Скопје, Фатмир Битики, вице-премер за економија, а е одрежен ми е увод дека имаме и слушател кој што сака да се вклучи во името на независната угостителска комора. Реклами па слушател. Стадион. Емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. Реални милиони за реални луѓе. nms.mk. Ариз де Грас, чисти за час, сој любов ком вас, Ариз де Грас. Сега и во ново пакување од 650 мл.
za savršeno gastronomsko uživanje potrebno je dobar gotvač, vkusna hrana, relaksirački ambijent, ubav pogled, kvalitetna usluga i dobro društvo. Od doma ponesete samo društvo. Ostanato to veke večeka vo Radio Cafe kanal 77. Stadion Kontakt 032-397-707 i 397-727. Viber i WhatsApp 072-60-7777. Kanal 77.mk / Facebook. Kanal 77.mk / YouTube. 10:52. Dobar den za... Treba da gujeme na linija Boris Sidorski. Nezavisna ugostiteljska komora. Da li se slušame? Ало, добар ден, поздрав во сето во студио. Повелете, вие зборувате во името на гостителите со фокус на дискотеките и на ноќните клубови. Дали сте се сретнали до сега со битики, со некој од владата? Да, секако на повеќе наврати. Јас искрено можам да кажам вака, последниве 20 години будно го следам ноќниот живот во Македонија, поготово последниве 7 месеци, тоа не само како собственик на ноќен клуб Македонија, туку како председател на управен одбор на независна угостителска комора, кој ги представува сите членка комората, каде што имаме и ресторани, и кафе барови, и ноќни клубови, и спортски центри, и игротеки и ресторани. Можам да кажам слободно дека во сите овие 20 години работење наназад не ни се случиле толку многу проблеми како овие 7 месеци што можеше од проблем да не се случи, да не се појави бизнисот. Ни се појавија овие 7 месеци. Имено, ноќни клубови се затворени во целост од 14 март па се до денес и нема абер за нивно отпуснување со работа. Еве се најавуваат и нови рестрикции и намалување на работно време на кафе, барови, ресторани, што значи дека шифра 5630 од централниот регистар нема да може да обавува дејност воопшто. Нема молчаја сите собственици на ноќни клубови, изминатиот период, тешеки се дека и рестораните за свадби не работат и игротеките и останатите од трета фаза објекти. Меѓутоа, сите добија средства по различна основа, само ноќните клубови не добија никаква помош, ни грант, ни намалување на лиценци, ниту ништо. Продолжување на лиценцата не е помош, тоа е нешто што било стопирано поради пандемија и сите треба да продолжи. Што важно, со оно каде што застанало. Намалување од 18% на 10% на ДДВ за гостителите ќе важи од 1 јануар 2020 година. Ова на ноќните клубови не им е битно, зашто нема да работат воопшто, нели? Сезоната зимска трае до 15 април 2021 и пак ќе се соочиме со истата ситуација како оваа година. Сите собственици на кабариња, ноќни клубови и дискотеки плаќаат целосна кирија без намалување од страна на закуподавците на простор. Плаќаме плати уназад 7 месеци без да смееме и можеме да одјавиме работник колку да сакаме. А ако користиме па некоја мерка за субвенции која дада од владата, ќе мораме да ги држиме истите вработени до јули месец 2021 година. А не работиме воопшто. Значи тие мерки дајте им ги директно на вработените, не мора да се процесираат преку нашите фирми воопшто. Што ние имаме како собственици од помошта на државата? Од тоа што плаќаме кири, придонеси струја, вода, парно, телефони, закуп на паркинг, агенција за обезбедување и слично. Да не спомнам дека гостителите не работат со страфовска роба, па да стои со години на полица. Ние работиме со зеленчук, јогош и пијалок, кој не знам колку пати се фрли во неколку наврати заради рокот на важност на производот. Најтрагично е што менеджерски тимови кои сме ги градиле со години, репутација, име и презиме, тоа сето паѓа во вода. Сите обуки на персоналот паѓаат во вода. А па најинтересно е што ноќните клубови се најскапи по инвестиција од цел угостителски сектор. Од 200 000 до 400 000 евра кошта еден просечен ноќен клуб да се направи. Работиме само два дена во неделата и тоа еден ден јак, еден ден полујак, а вработуваме 20 до 40 лица во ноќ. И не знам зашто искрено само ноќните клубови не добиваат грантови и по која основа. Сите добиваат средства со четвртиот пакет мерки, само клубовите не. Независна угостителска комора е моментално балансот помеѓу нетрпеливоста на собствениците на гостилски објекти и неправдата што се случува на терен со работењето на неколку објекти и клубови из Македонија за едни мајка за други мајки, што би рекли. Ние сакаме протоколи, сакаме да работиме и да функционираме. Ние сме добри спроведувачи на протоколите на Комисијата за заразни болести, зашто во објектите наши се спроведуваат сите протоколи што се бараат. Како ми е генерација со дезинфекциона средство, носење маски, ракавици на вработените и слично. А се тоа и плюс мерење на температура на лицето кое влегува во самиот влез, како и растојање од маса до маса на метро и пол, би ги спроведувале во сите ноќни клубови и дискотеки. Кој не спроведува протоколи, државата некако казни и санкционира. И сите ние како гостители се оградуваме од ваквото работење без протокол.
не сакаме да ние не работиме за некој таму не почитува протоколи и некој го штити или па го чува позадина. Прометите во овие локали кои работат без законски моментов или па не почитуваат протоколи се движат и до 1 милион денари во ног. Искрено малко е глупаво ова да се гледа од страна и да го прикитуваме. Според Независна гусарска комора, па верувам дека и од Сојуз на стопарски комори во делот за гусарски сектор имаат добри протоколи кои се доставени до владата и до комисија за заразни болести. Јас се познавам лично со господин Бутики, го поздравувам во моје име и во име на сите гостители. Они дадоа еден добар на состанокот пред неколку недели кога беше кај господин Бутики во влада на РСМ, кажа дека сакаат да преземат мерки на сиви слично. Еве веќе две недели како чекаме одговор на тие прашања. Дел од тие работи се спроведуваат, ја верувам дека они работат на терен. Добар дел од мерките ги започнаа како 10% ДДВ од 1 јануар. Меѓутоа треба да разберете дека ако не работиме, стварно е џабе се. Значи, само да ме прашам, ме слушате? Како е во регионот, во светот? Затоа што затворени простори и секоја комисија за заразни болести ќе се плаши дека тоа е голем ризик. Сакам да кажам нешто искрено. Сите ноќни клубови користат вентилационен систем како што се болниците и таквите здравствени установи. Имено, ние внесуваме во самите објекти свеж природен воздух дотур во внатрешниот простор, тоа е со сериозен потис и осис. Иначе не би можеле да отвориме ноќни клубови. Тоа е еден момент. Втор момент, проблемите во... Алло, ме слушате? Да, ме слушам, ме слушам. Проблемите се на улица. Дозволивме децата да не завршуваат по паркови, по зеленила, со пијачки на клупи во рака. Ако од тие деца доаѓаат во ресторани, во кафе барови и температурата ќе им биде им измерена и ќе користат и средства, а и ќе ги спроведуваат протоколите. Јас ќе ви кажам нешто искрено. 6500 има регистрирани угостителски објекти со шифра 5610 и 5630. 6500 објекти, по 100 луѓе кои влагаат на ден, 650.000 лица у еден ден ние некако на некој начин ги спроведуваме протоколите и правиме да што помаце има значи, пандемија на терен. Ние сме добри послушници и добри спроведувачи на протоколите на Комисијата за заразни болести. Ние сакаме да бидеме партнери во целост, во делот за да се помине оваа пандемија. Јас пак ќе кажам, верувате дека имаме добри протоколи, а не гледам логика зашто кафе бар да работи до еден саат, испроведува протоколи, а истото да не може да работи ноќни клуб до 3-4 со бајле, со тоа што и пуским се мери температура на лицето кое влегува на влез. И какви се искуствата од регионот од светот, кажете ми кратко? Молам? Искуствата од регионот од светот, работат ли таму ноќните клубови и дискотеки? Јас пред три недели бев гостин во Комора на гостители во Нови Сад, во Ниш и во Белград на моја барање. Се видов и со сериозни ноќни клубови кои знаете како баш тие важат за агресивно работење и еден лош начин на функционирање во Белград на сплавовите. И се тие ноќни клубови со моје лице видов дека спроведуваат протокол. Ако они можат да ставаат пејачи и диџеи од 5 до 10.000 евра и да прави протокол и за сето тоа да гледат економско правност, можеме и ние тука да функционираме во помали мерки. Значи, бев со комора во Ниш, бев со комората на гостители во Нови Сад и во Белград, се видов со сите, бев гости на 10 ноќни клубови, ќе ги спомнам, и картел, и фристайла, и музеи во Нови Сад. Верувајте ми да спроведуваат протокол. Едноставно викаат, што можеме да правиме? Мораме да работиме, мораме да спроведуваме протоколи. Многу сме загуба, многу сме минус. Да. Благодарам. Еве, се од ово го слушна вице-премиерот, па нека повели, нека одговори. Да, благодарам на коментарите. Значи, ќе почнам од последното за протоколите. Искрено, јас сум таков да веруваме на тие кои што одлучуваат околу здравствените протоколи, а тоа е Комисијата за заразни болести. И ако они кажат дека според протоколите не е возможно затоа што тоа ќе направи поголеми проблеми, искрено ја разбирам економската страна, но не можам да одам против една таква одлука, нит јас, нит премиерот, нит целиот кризен штаб. Но не би се согласил во една мера со дали... Да беше забрешка, доволно... ништо не добиле. Па, не, навистина, таква една квалификација е многу,
тешка која ќе кажете. И сега, навистина, слушателите викаат, е, овие ништо не добиле, срам на овие во власта. Ама не е така. Ние го сменивме моделот за субвенционирање на плати. Токму заради објектите или дејностите кои што воопшто не работеа. Значи, ако истиот ноќен клуб во април, мај, јуни можеше да добие помош од 14, само 14.500 и при тоа имаше толку требаше да најдат дополнителни средства. Ние сега моделот го сменивме и викаме дека ќе субвенционираме плати со процент на пад на приходи. Ако ноќните клубови воопшто немаат работени, они ќе добијат 21.776 денари подршка за секој едно работно место или тоа поистоветува на цело бруто плата. Минимална бруто плата. Значи, even и да кажат нема да плаќаме ништо, зашто немаме од каде да земе. Они ќе ги имаат... Значи, они ќе имаат тоа. Значи, единствени ноќните клубови кои што имаат таков пат, ќе добиат таква помош. И не е дека не добиваат ништо. Лиценците, вика, тоа не следува. На никого ништо не следува, ако некој не даде. Ние ги седнавме, видовме дека, да, они секако секоја година плаќаат лиценци и рековме, нема да им се одложи само. Важноста. Дури договорите, ако ги имаат со јавни институции, добиваат концесии и така, ние тоа гледаме заради короната да ги одложиме за одреден период на време. Например, на транспортерите, лиценците кои што они или концесиите кои што они ги имаат, рековме ке им ги одложиме за периодот во кој што биле под рестрикции. Кај нив, кај ноќните клубови, рековме дека тоа што годинава го платиле како лиценца, истиот трошок ќе ми биде нула во 2025. Тоа е финансиска помош. Тоа проблемот и со локалните самоуправи. Треба да ги мотивирате и нив. Например, тераси, плаќање на... Тука можете да... Ние секако ги мотивираме, ама тоа е одлука на Советот. Советот на единици на локални самоуправи кои што они треба да земат. Ние имаме таква и ние во почеток на периодот на корона кризата им рековме дека треба да превземат мерки кои што се во насока на намалување на одредените давачки. Но вообичајно ноќните клубови се подкирија во приватни објекти, не се во јавни институции. Добар ден, повелете. Ве слушам. Ало? Имаме најава за нови слушатели. Добар ден. Режија, ги имаме уште на линија? Добро, другиот? Се исклучил. Продолжуваме со разговорот да. Во... Сега само имаше уште една работа околу субвенционирањето на плати. Он кажа, имаме, треба да ги задржиме до 31.7.2021. Не е вистина. Ние не сме кажале таков услов. Имаше услов со првите плати добиени април, мај, јуни да ги задржат со 31.7.2020. Ние... И тоа беше 2 месеци од кога ќе добиете субвенција. При тоа мислеќе дека нели ќе помине, ќе се олесни периодот на пандемијата. Никој не размислува дека ако добие субвенција овие 3 месеци, на едните 7 месеци ќе ти даде некакво ограничување да мораш да ги задржиш работните места. И ние не велиме дека од јануари нема да има други мерки ако пандемијата не овозможува ослободување и давање на можност на стопанството да работи. Тука една мала колизија, контрадикција. Од една страна, забележките се дека многу популистички ви се мерките, дека од тие 191 милион евра, само 45 милиони се директно за бизнисите. Дека претежно станува збор за подароци или поклони, како што велат. А со тоа не се решава проблемот главниот, односно функционирањето на бизнисот, на компаниите, на фирмите. Но од друга страна пак, еве го слушнавме и господинот, подобро на вработените да им се дадат пари, како да се направи тој баланс? Па, значи... Ја, или оните по логиката потрошувачката да се стимулира? Не, ја вчера имав една изјава и многу јасно, еве сега пак ја кажам. Значи, пакетот, четвртиот пакет може да се подели во две страни. Приватна потрошувачка, која што е структура на бруто домашниот производ, и второто, делот на индустрија, преработувачка или стопанство, да го кажам просто,
во неколку зборови, е вториот пакет. Во приватната потрошувачка имаме мерки кои што се потикнуваат приватната потрошувачка. Тоа се платежните картици и мерката за купување на производи со тоа што ќе им се врати на граѓаните ДДВ-то 100% или фамозниот викенд без ДДВ, 3-те дена без ДДВ. И тоа е во сегментот на приватната потрошувачка. Во сегментот на подршка на стопанството не е дека ова приватната потрошувачка, еве ако можеме да кажеме популистичката, затоа што повише луѓе добиваат, така? Ако ги гледаме финансиски, нашиот пакет е 470 милиони евра, четвртиот пакет, целосно, на оваа страна се стотина милиони, 370 се страна на стопанството. Затоа што обезбедуваме кредити преку државна гаранција, обезбедуваме преку Европската инвестициона банка, обезбедуваме различни форми на даношни олеснувања, грантови на стопанството и субвенционирање на плати на, на стопанството. Но, примарно, не можеме да си земеме за право ние како влада да им ги плаќаме платите на работниците директно, затоа што ги нарушуваме пазарните правила. Платата ја дефинира работодавачот. Ние не сме работодавач. Тоа е примарно. Како во овој момент, затоа што ние помошто велиме ќе биде 14.500, наспроти падот на приходи. Тогаш 600.000 вработени во приватниот сектор, ќе треба да ги кажеме, добро, овие месеци ние ќе ги исплаќаме како влада. Но по која пазарна цена? По кои плати? Да одредиме ние минимум плата за сите и да ги исплатиме сега? И затоа велам да е возможно. Тука има една порака, малку лицемерно настапувате. Вие функционерите си се пазите, Уставниот суд многу експресно. Не, кога беше донесена таа одлука, сите функционери да земат по 14.500, за два ја заврши работата. Го забравивте тоа? Ама не е одлука на тогаш нас беше, функционерите. Не, Уставниот суд е. Не, добро, ама тоа беше поради уредбата. Сега може да го донесете тоа. Не, пак не треба закон. Че го така, правите тоа? Па и да го донесеме законот, и законот може да падне на Уставен суд. Они кажа дека тоа е ускратување на право според нивните. И ние на Уставниот суд секако секој може да го однесе. Значи работниците може со 14.500 да... За мене не може. Преживејата, функционирите не може. Не сум кажал. Јас сум кажал... Значи, јас сум тој кој што заедно со другите кој што ја пишувавме програмата, рековме дека ние не веруваме дека 14.500 или 14.934 дена или минимална плата која што денеска се исплаќа е добра. И ние во нашето програма имамо кажеме да помине ковид кризата, ние ќе продолжиме да ја растеме минималната плата на ниво 20.000, затоа што дури и 20.000 како минимална плата не велиме дека е достоинствена во Македонија. И тоа ќе го повторувам секогаш кога се појавувам било каде. Не е достоинствена. Размислувате за ова за функционерите или некој пакет за нив? Не за поддршка. Да ги поддржиме? Не. Размислуваме за солидарност, да. Но за солидарност ние го направивме од партијата од која што доаѓам, ние си покажавме дека како што си ги зимавме платите, затоа што Уставниот суд кажа дека тоа не е возможно системски да се направи, ние нашите средства ги донирафме во ковид програмата. Го имаме на линија Бранимир Јовановиќ. Професорот Јовановиќ, дали се слушаме, професоре? Се слушаме, да. Како сте? Како е во Виена таму? Сонце, дожд? Па супер е, да, времето е прилично слично како во Македонија, не е нешто по-лошо, малце е по-студено некој степен, но во принцип е сепак убаво. И прилично е раздвижено, тоа може да се забележи од овие 2-3 дена колку што сум тука, но иако има раздвиженост во градот, сепак мислам дека мерките многу повеќе се почитуваат отколку кај нас, односно секаде каде што има поголема фреквенција на луѓе, односно гужви, луѓето носат маски. А на местата каде што нема толку гужи не носат маски, да, но таму пак се одржува дистанца.
Исто што оно што ми беше интересно е дека има и тука луѓе по кафичите и рестораните, но многу повеќе се внимава, се држи дистанца, не седа толку блиску, нема групирање на големи групи. Овие 2-3 дена не видов на пример поголема група од 5 луѓе. Така што мислам дека многу повеќе се внимава на тие некои работи, затоа и резултатите, здравствените резултати се прилично подобри. Тие имаат денови околу 600-700 нови случаи, што кај нас би било околу 150 дневно. И вчера има само еден смртен случај. Во Македонија вчера имаше 6, ако не се лажам. Така што резултатите се многу подобри, а токму поради тоа што повеќе се почитуваат мерките. Оро, вие не има многу балканци, веројатно тоа што сте го виделе за дисциплина биле австрици повеќето. Па не би се согласил, Мислам дека тука не треба да идеме со тие малце националистички, не знам како да ги нарешам, стереотипи. Не би кажал дека балканците се по природа нешто по-лоши во тој поглед. Мислам дека повеќе тука работа до институциите, како функционираат институциите. Ја не сум бил тука кога беше на првиот бран, но оно што ми го кажува луѓето е дека имаше тука имало доста полиција, која што внимавала, не ги казнувала луѓето, но ги опоменувала кога, например, не носеле маски или не ги почитувале правилата. Те нас тоа и да не постоеше практично, се уште не постои. Така што не мислам дека е толку до луѓето, мислам дека повеќе е до тоа што институциите тука функционираат. И не само во поглед на казнувањето, во поглед на други мерки, но генерално кажано, разликата е во институциите, а не во тоа дека луѓето тука се подобри од кука е нас. Професоре, вие сте од неодамна е да го промовираме тоа економист на Виенскиот институт за меѓународни економски студии. На јавноста македонска и балканска овој институт е познат пред се по анализите кои што ги читаше напишани од Владимир Глигоров, синот на целата на Македонија Киро Глигоров. Кажете ми кратко за тој ангажман и се разбира кратко четвртиот пакет на економски мерки кој што го промовираше владата пред да преидеме на тоа главното, кои се економските трендови во светот. Да, па јас сум од 1 октомври вработен фул тајм на институтот кој што го спомнавте. Тука ќе работам како економист кој што ќе го покрива Балканот, пред се Македонија и Србија, но и други земји по потреба. И ќе работам се разбира на други истражувања кои што ги работи институтот. Институтот е еден од водечките светски институти, економски институти за регионот на Источна Европа, значи цела Источна Европа, не само Балканот, и вклучувајќи ги вишеградските земји, Чешка, Словачка и така натаму, но и земјите од источниот блок, Русија, Белорусија, Украина, Турција, сите тие земји, Романија, Бугарија, така што практично цела Источна Европа ја опфаќа. И еден од водечките институти за тој регион прави секакви истражувања, прави редовни годишни проекции и истражувања, извештај всушност за регионот. И сега во наредните неколку недели ќе излеземе со новите проекции за економскиот раст и за состојбата во овој дел од светот. Нема да објавам детали, бидејќи се уште не се резултатите ни објавени, не се готови всушност, кога ќе бидат готови, ќе бидат објавени, па тогаш ќе ги сочекаме. Но некој генерален тренд кој што би можел да го кажем е дека начално се гледа мало подобрување на економската состојба, особено во однос на она што се очекуваше, да кажеме, во април-мај. Односно во април-мај се очекуваше дека состојбата ќе биде полоша отколку што се чини во моментов дека е. Така што може да се каже дека има мал умерен некој оптимизам дека состојбите и не се толку онолку лоши колку што се очекуваше дека ќе бидат. И тоа е тоа, господинот Владимир, само да кажам дека Владимир е во пензија и ужива во пензионерските денови. Мислам дека е во Париз моментално, но тоа што е во пензија не значи дека не е активен, има една интерна мејлинг листа каде што постојано се пишуваме, праќаме текстови кои што се релевантни, коментари и слично. И тоа е најактивен таму, скоро да нема ден да не прати текст, така што има прилично активни пензионерски денови. Професоре, јас ќе кажам вака, бевте или не бевте добри, а да не кажам бевте лоши за македонската влада со Тевдовски министер за финансии, а добри сте, односно не сте лоши за Вашингтон каде што замина Тевдовски и Виена каде што вие заминавте. Имате ли коментар? Не, гледате, тоа треба да ги прашите луѓето што се во влада сега. Не мислам дека од оваа позиција во која што сум моментално, не би давал такви коментари. Било што било,
треба да гледаме напред. Не сакаме да се навреќам на тоа што било. Се разбира дека да беа работите онака како што требаше да бидат, односно се случува изминативе 2-3 години да се одбива работите онака како што требаше да се одбиват. Се разбира дека јас се уште ќе бев по Македонија и Драган веројатно, но сега тоа е што да се прави. Не можеме да го вратиме минатото, мора да гледаме само напред. Да. Јас се фокусирам на мојата нова работа. Не мислам дека целосно се тргам од Македонија, мислам дека од оваа позиција тука можам да видам корисен колку толку, така што не би го сваќал ова ни на тој некој си тако фаталистички начин дека јас сум разочаран од случувањата таму, па кривам раце, па се тргам скроз на страна. Не, едноставно ја одам, го гледам ова чисто професионално, одам на некој начин на подобра позиција професионално и ќе се потрудам од таа позиција на која што ќе видам сега да дадам придонес и за општествениот развој во таа држава таму. Кратко доколку само коментар на новите мерки. Кратко коментар на новите мерки. Та, значи, кратко коментар за тоа. Ја вака ќе кажам. Значи, ја би направил споредба меѓу Македонија и Србија, затоа што не сакам да зборам да ја споредам Македонија со, не знам, некои други земји како Данска, Норвешка и слично, а да ја споредам Македонија со Србија. Кога изби кризата негде април-мај, односно март-април, Македонија и Србија се очекуваше да имат многу слични економски резултати оваа година. За Србија проектираа дека ќе биде падот, не знам, -3%, за Македонија -4 или така нешто, прилично беа слични. Кога излегува податоците за вториот квартал на оваа година, Србија има пад од -6%, не имаме пад од -13%. Што е огромна разлика. На што се должи таа разлика? На главно две мерки. Првата е чисто економска, а тоа е што? Во Србија владата многу повеќе трошеше, многу повеќе вложи во економијата за да економијата излезе од кризата. И тоа е оно типично кензијанско гледање на работите. Кога имате економска криза, државата троши за да помогне, да ја помогне економијата за да таа излезе од кризата. Во Македонија тоа беше многу помалку изразено. Ќе ви илустрирам со конкретни бројки. Во Србија во вториот квартал на 2020 владините расходи како процент од GDP изнесува 52%. Тоа е екстремно високо ниво. Тоа е ниво на Шведска, Данска и тие таквите држави. Обично во Србија владините расходи како процент од GDP се 42%. Во оваа криза тие драстично ги зголеми расходите за да ја помогнат економијата. Во Македонија во вториот квартал расходите на државата изнесува само 36%. Значи цели 16% поени помалку отколку во Србија. Нормално во Македонија расходите се 32-33%, така што Македонија ги зголеми своите расходи, Македонија како држава ги зголеми своите расходи за само 2-3 процентни поени. Србија ги зголеми за 10 процентни поени, Македонија само за 2-3. И нормално дека во таква ситуација ќе имате многу полоши резултати во Македонија отколку во Србија. Значи што е првиот економскиот аргумент, што економската страна, што владата не вложи доволно. Да, вика 500 милиони евра ќе потрошиме главно таму, на крај испадна 160-170 милиони евра. И не само што испадна малце, туку и не беа потрошени на вистински начин. Ми се дадоа пари, не знам, на фирми, на систи, на некои други такви фирми, кои што никако не беа погодени од кризата, ниту пак ќе беа погодени ако државата не им дадеше пари. Значи, наместо да се дадат парите на оние на кои што им треба пари, парите заврчаа кај фирми на кои што не им требаат. Кладилници, казина, брако и да не спомнам да не редам понатам. Значи тоа е едната страна. Втората страна што за мен е уште поважна, а е запоставена меѓу економистите особено е тоа што ние не успеавме, ние практично бевме поразени од вирусот. Ние сме една од ретките земји во светот која што изгуби од вирусот, изгуби од короната. Сите други земји во светот има прв бран, па го победија тој прв бран падна на нула и после тоа има стабилизација 2 месеци отприлика летово и сега повторно поминуваат низ втор бран. Ние немавме, ние имавме прв бран, па после одма после тоа уште посилен прв бран. Ние немавме пад на бројот на случаи. Кога имате таква ситуација, нормално дека ни економијата не може да биде добро. Оно што оваа криза го покажа недвосмислено е дека здравјето, јавното здравје, односно здравјето на државата, од здравствен гледан аспект, оди рака под рака со економијата. Не можете да имате добри економски резултати ако имате лош здравствен биланс. Државите кои што имаат највисок пад, економски пад, секаде во светот, не само во Европа, се државите кои што се најмногу погодени од здравствената криза. Америка имаше пад на GDP во вториот квартал од 30%. Здравствен биланс. За погодени држави беа Белгија, Франција, Италија, Шпанија, сите ти има страшни економски резултати. Има многу лоши здравствени резултати, затоа има и многу лоши економски резултати. Така што
работата, поентата е дека двете работи одат заедно и не можете да очекувате добри економски резултати се додека не ја ставите под контрола пандемијата, а ние тоа не го сватихме, едноставно ја препуштиме пандемијата и поради тоа имаме сега и многу лоши здравствени резултати, но и многу лоши економски резултати. Едноставно луѓето се воздржуваат од трошење, владе некаков страв во општеството, неизвестност што ќе се случува, нема оптимизам, има прилично изразен песимизам околу случувањето и околу иднината, и луѓето не трошат, ниту луѓето одат со продавници да купуваат, ниту пак фирмите инвестираат затоа што постои голема неизвестност околу тоа што ќе се случи. Сентиментот едноставно е лош. Така што тоа е втората битна лекција. Професоре, ако сакате да и помогнете на економијата, да се интересирате за крисата. Професоре, јас ви благодарам, ви пожелавам среќа уште еднаш во Виенскиот институт. Беше ова Бранимир Јовановиќ, професор кој што сега е економист, дел од Виенскиот институт за меѓународни економски студии. Имаме реклами, па се враќаме со вице-премиерот за економија Фатмир Битики, ќе даде коментар на се тоа што кажуваше Јовановиќ. А во Шипското студио треба да се вклучи наскоро и да влезе во студиото Дарко Лазаров, професор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Стадион. Емисија за вашата вистина. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Арис де Грас, чисти за час, сој любов ком вас, Арис де Грас. Сега и во ново пакување од 650 милилитри. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-607-777. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Одиме понатаму. Битики, еве јас имам и пред мене во насока на тоа што го зборуваше Јовановиќ некои показатели. До сега се потрошени 194,4 милиони евра од предвидените 550 за трите пакети, или тоа е 1,8% од бруто домашниот производ. Во Европа просекот е околу 4,1%. Са прашање дали имаме што да трошиме? Да, значи ние бројките се таму, отприлика. Ја имам една друга бројка, тоа е од Finance Tank бројката. Нашата укажува дека се потрошени околу 234 милиони евра. Значи, малце повише, 2,5% од бруто домашниот производ. Но ние никогаш не кажавме искрено дека нашата држава има капацитет да се справува, како што европските држави тоа може да го кажат, затоа што финансискиот нивен капацитет е многу поголем. Вториот момент е дека ние во суштина мерките ги димензиониравме да, а они директно се потрошат во одреден временски период, но траат затоа што има одредени мерки кои што понатаму требаше да траат и сега уште траат, еве сега во септември, октомври, ноември, од пакетите, првите пакети си течат, а доаѓа и четвртиот пакет. И третиот момент е што ние, значи, економијата навистина е наука која што се базира на бројки, но се треба да се земат и другите фактори. И професорот убаво кажа како сентиментот на гајаните влијае и сето тоа, но не кажа дека во периодот кога он го реферира, ние бевме во период на техничка влада, период на предизбори, кога имаше и законски ограничувања што може да се прави. Он беше експертската група која што во принцип и заради неможноста на
функционирање на владата во тој период со техничката влада, ние во почеток на ковидот донесовме одлука, например, дека сите јавни набавки ќе се стопираат. Затоа што беше период на техничка влада. Јас сум кажал еднаш и ќе кажам пак. И овде може и да се налотат сите други и гледачи, и слушатели, и сите. Дека споредбата во Србија, споредбата во Германија, они немаат опозиција како што ние имавме. Нашата опозиција во нито еден момент не излеза да каже, ајде ова заедно ќе го направиме и ќе се замолчиме затоа што ова е добро за граѓаните. И ние ги стопиравме јавните набавки, буквално све, нула, со одлука. Зошто? Со уредба? Зошто? За да немаме уште еден ден над глава да ни каже дека ова е предизборен подкуп. Како што они си упорно си кажува. Памтите, ние за платежните картици кои што требаше да се случат после изборите, они кажува дека тоа е предизборен подкуп. И сакам да кажам дека не секогаш ние треба бланко да ги земаме бројките и сега ќе спорам. Падот е многу драстичен. Сега ужасен. Да, проекциите беа поинакви. Зошто во вториот квартал 12,7, пред тоа 6,5. Затоа што еве ќе ви кажам. Затоа што генерално на крајот како ќе се седе според прогнозите на меѓународните 4 до 4,5. Крајот на годината ќе заврши. Вториот имаме 12,7 колку. Да. Но еве го. Затоа што ние индустријското производство во вториот квартал не падна за 25%, 26%. Знаете зошто? Затоа што имаше локдаун на економијата со кој што ние сме извозни. Секаде. И за тоа сакам тоа, кратко не сме ние... Короната ја соголи структурата неповолна на македонското стопанство. Дали стратешки тука, ако имате можна да работа? Дарко Лазаров, професоре, ме слушате ли? Професоре? Да, ме слушам. Е, вака, слушавте до сега што се зборуваше. Ај ке му дозволите на слушателот прво да влезе. Горе. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ве слушам. Ај, поздрав од Битолон. Баш добро што ни го даравте подобро и одблиску ликот на Битики. Се гледа дека човекот е исклучително наивен и се гледа дека прв подлегува во оваа високата политика. На човекот уште не му е јасно, не е свесен, зошто тој нема членска книжка од СДСМ. Па затоа што тие не верват во оваа економија дека ќе успее, господине Битики. Мислите дека тие имаат свој некој кандидат, супер економист, од своите редови да го понудат. Вие имате само шминка, дека имаме, ево, Албанет, и министерство кај што се дуплира двете работи. Тоа е чисто вадење само од некогаш, ако некој ги проziva за лошата економија. Потоа го спомнувате Дуи, дека биле како автобус. Аман, чутете, жити се најмило, да не ве слушнат, па да треба да одите после пешки. Автобусот на Дуи ве шета вас ни свето и вие држи ларата. После, велите дека немало поќе да има договори во 4 очи. Па вие државата во 4 очи ја продавате, ви, господине Бритике, ова страмота е. 2001 година, велите дека му помагате на двете страни. На кои се тие двете страни? На погодените, на сиромашните, на настраданите. МСМС, Македонски център за меѓународна соработка. Јас тоа го знам многу добро. Потоа субвенционирање... Трековски беше главен там. Субвенционирање на малцинствата. Тоа ти исто како во Америка да субвенционираш некој дека е црнец вработен. Значи, толку на шминка на ова сето, толку е... Па тоа е дебата и во Америка сега, ако следите. Како? За тоа? Дебата е тоа и во Америка, ако следите. Не. Меѓутоа кажуваш дека негде си работил, меѓутоа не кажуваш точно каде. Јас мислам дека од сега само вешто те потурнале во ова сето, ти влезе во овај филм дека нешто ќе направиш, а самиот си свестен дека нема да направиш, затоа што нудите кредити по фирмите поволни, а потајно се спремате за карантин да го отворите народот. А кој будал од фирмите да земат кредити, а нема да работи? Колку? Добро, благодарам. Поверете, Битики. Ништо, ќе му понудам на господинот да биде, или ако веќе толку не верува во владината подршка, да каже дали он со некоја од владините подршки не е подржан. Значи, ние во суштина креираме мерки и политики кои што би требало да одговорат на секој еден.
И ние не кажуваме дали се тоа граѓаните на една политичка партија или на друга политичка партија, на еден етником или на друг етником. Затоа што сметаме дека така треба да се подржуваат. А ова друго коментар, мислам дека ја не сум влезен овде за тоа што немав што да правам. Така да. Кај сте работеле? Ја реков, Македонски центар за мигнарна соработка во поморите на Северозападна Македонија. Многу проекти сте работеле со УСАИД? Не, ја имам работено скоро 20 на години, низ цел Западен Балкан, значи 11 години во 10 години точно во МСМС, Македонски центар за мигнарна соработка. Во времето на Македонски центар за мигнарна соработка е водев канцеларијата на овој центар во Косово за одреден временски период. Потоа заминав еве како професорот надвор од Македонија во Западен Балкан, работев за австријска компанија во Белград, финансирана од Европска унија, едно 4,5 години, значи Србија, Хрватска, Босна, Црна Гора, Албанија, Косово, Македонија, така. Летечки патник. 2,5 години во Косово како експерт на Европска унија, во проекти на USAID, 4 години во Стопански комори и така натаму. Дарко Лазаров, ајде конечно да вклучиме и вас. Ме слушате сега? Да. Јас прво да ви се извинам, требаше порано да пуштам, меѓутоа, еве, возниот ред, автобусот е модерен денеска. А и стадион е автобус, влегуваат, излегуваат, ама не е со сила, никој не стои на врата да ви бара легитимација и туку доколку сте расположени ви пуштаме програма. Лазаров, так. Како професор на Угаља, ај тоа ВМРО да помене, можете ли да го тргнете на страна? Па не, зошто, имам се уште ангажман таму, така да тој предизвик е голем за мене. Епа тогаш веднаш прашање, тоа што го кажа Битики, дека не е нашата опозиција иста како во Австрија, во Германија. Добро, на вистина, ај да не речам срамно, да се изразам со поблаг вокабулар во делот на тоа дека владата и владеачката коалиција вината за лошите економски резултати во вториот квартал визави останатите земји во регионот го става на терет на опозицијата. На крајот на денот владата е таа кој ги носи и кој ги креира мерките и таа треба да ја преземе целосната одговорност. Така да во тој дел мислам дека не е оправдано оправдувањето на господинот Бетичи дека нели опозицијата била виновна, меѓутоа добро, тоа е политичка теза и покрај тоа што еве господинот Бетичи кажува дека ќе се обидува да биде што е можно попрофесионален во политиката, гледам дека за кратко време многу повеќе ги поприма тие политички вредности, наместо да разговараме за вистински тези во делот на мерки, политики и така натаму, ние се обидуваме да ја префрлиме одговорноста на некој друг, но добро, граѓаните ценат и така натаму, не би сакал да коментирам во однос на тој сегмент. Само ќе повторам дека и ВМРО ДПМН и претседателот Христијан Мицковски неколку пати уште од почетокот на кризата даде подршка во делот на нели на задолжувањето, на оѓањето на извори финансиски за државата во делот на справување со кризата. ВМРО ДПМН изработи преодна стратегија пред изборите во делот на справување со здравствено-економската криза во насока да даде некаков придонес од позиција на опозиција, затоа што на крајот на денот пак ќе повторам, владата е таа кој што има легитимитет и владата е таа кој што има одговорност да ги креира и можност законска да ги креира тие сет на економски мерки кој што требаше да и помогнат. Сето тоа е окей, меѓутоа некако ми сте ми не знам, контрадикторни. Добро. Конфузни. Исто како со вонредната состојба. Баравте вонредната состојба, сега не ја гласате. Баравте ваучери, баравте помош на граѓаните, после тоа го напаѓавте тој потек дека бил искористен во изборни коруптивни цели. Добро, сега, ако ми дозволите... Повелете, кратко, сакам да ми кажете коментар на последниот пакет и воопшто така, на да.
Мерките, ако, да. Ако ми дозволите да се вратиме на економските теми, да не, затоа што и денешната емисија нели е во контекст на, на економијата, така, и на справувањето нели со, со кризата поврзана со пандемијата. Овој коментар на почетокот беше затоа што во суштина одговорноста е на владата, а не на опозицијата, и не треба тука да се бараат, да се бараат причините за лошите економски резултати, туку на друго место. И во ред, тоа е тоа, мислам, во делот на, на тој коментар. Оно што би сакал да зборувам јас е за економската состава, за ефикасноста, ефективноста на антивлади, односно на пакетите на антикризни мерки кои што досека беа имплементирани. Пред да дадам коментар за четвртиот пакет на антикризни мерки кој што е практично актуелен, би сакал да се вратам само малку накратко во делот на една анализа кратка на, на предходните три мерки. Она што го кажа и професорот и колегата Бранимир Јовановиќ, тотално се, односно целосно се сложувам во делот на неискористувањето на, на тие проектирани, проектирани, тој проектиран буџет и финансиски средства во делот на инектирање во, во економијата со цел нели справување со, со самата криза. Јас и пред неколку недели јавно, уште пред Finance Team, излегов со податок дека околу 30-33% од проектираните нели средства за трите пакети се искористени досега. Од тие 550 милиони колку што владата кажуваше дека ќе ги, ќе ги даде како помош во економијата на граѓаните, во стопанството и така натаму, досега се искористени околу 180-190 милиони евра. И внимавајте, таму уште една корекција само би направил. Во тој извеште на Finance Team тие ги земаат оние 12 милиони евра како искористени за ваучери за туризам, а во суштина реално околу 30% или околу 4 нешто околу 4 милиони евра досега се искористени, така да намалете ги за тие 8 милиони евра, тој износ на Finance Team. И тоа покажува дека едноставно владата не креирала соодветни мерки и не дала соодветна помош во смисла на износ на буџетски средства кон економијата. Тоа е едниот сегмент во делот на мерење на ефикасноста на антикризните мерки во контекст на справување со кризата. Меѓутоа, она што колегата Бранимир Јовановиќ, а гледам и, и господинот, односно вице-примерот Бетичи, не го спомна е во делот на реализација на капиталните инвестиции, бидејќи на крајот на денот тие се тие кои што создаваат додадена вредност, трајна создадена вредност во економијата, тие се тие кои што го подобруваат квалитетот на живот на граѓаните, тие инвестиции се практично инвестиција во подобрување на климата, на конкурентноста на една, една национална економија. Навистина имаме поразителни податоци во делот на реализацијата на капиталните расходи или капиталните инвестиции. Заклучно со месец август имаме реализација на само 125 милиони евра капитални инвестиции, а вкупните буџетски средства кои се потрошени до заклучно со 8 месеца е околу 2,5 милиарди евра. Тоа значи само 5% од буџетот на Република Македонија оди за капитални расходи. Тоа е навистина поразително и тоа навистина го нарушува, ја нарушува одржливоста на македонската економија во наредниот период. Историски најниска реализација на капитални инвестиции од само 5% од буџетот на Република Македонија. А од друга страна, сите препораки на теоријата и на праксата укажуваат дека управо во, во, во период на криза државата треба да работи на што е можно поголема реализација на капиталните расходи во државата. И на крајот на денот видовме дека нели со ребалансот на буџетот тие беа скратени и сум сигурен и сум убеден дека со ребаланс на буџетот повторно тие ќе бидат на удар на кратење. Практично не очекувам дека капиталните инвестиции до крајот на годината ќе дојдат околу 200 милиони евра на рекорден историски буџет од 4 милиарди евра, пак е повторам некаде околу 5%. Само да ви дадам една илустрација чисто. Не би го ставал тоа во контекст на политика, да не ме разбере господинот Бетичи погрешно. Во 2008 година, значи во екот на кризата, зборуваме, пак е повторам, пред она Скопје 2014 година, да не го коментираме тој проект, тој проект почна после 2008, односно во 2009 година да се реализира. Во 2008 година има реализација на капитални расходи од 14% визави вкупниот буџет на Македонија, околу 200 и нешто милиони евра, во услови кога буџетот на Македонија бил 2,2 милиарди евра. Сега буџетот на Република Македонија е зголемен за цели 2 милиарди евра, а капиталните расходи остануваат на едно исто ниво, што пак ја повторам е поразително за економијата, бидејќи на крајот на денот ние ќе излеземе од оваа криза,
ги потрошивме парите, дојдовме до ниво на, на критично ниво на јавниот долг, а на крајот на денот фискалниот простор за идниот економски развој на земјата е ограничен и јас колку се плашам за тековната состојба до крајот на годината, уште повеќе се плашам за периодот во наредните 2, 3, 5, 10 години, бидејќи на крајот на денот конкурентноста на економијата... Дека сте деструктивни, дека само мрчите, критикувате, кажете решение. Рековте, сте направили анализи, сте предлагале до сега неколку пати, макар што ја забележав предлозите после тоа што вие ги дававте, не сакате да ги гласат. Конкретно, за овие мерки, освен критика, нудите ли решение? Еве, помогнете му на битичи, помогнете и на владата, ако не знаат, вие знаете. Види, не би ги гледал пак работите на ние знаеме и вие знаете. На крајот на денот и Бетики неколку пати во емисијата додека го слушав, зборуваше за некаков национален консензус, особено во вакви тешки состојби во кои се наоѓа македонската економија и особено во вакви предизвици пред кои ќе биде исправена економијата, македонската економија во наредниот период. И мислам дека сите ние треба да се обединиме во однос на одредени прашања кои се клучен консензус на македонската економија. Едно од тие прашања. Еве, едно од тие прашања и неколку пати јас лично и во функција на креатор, иден креатор или на политики и инволвирано лице во ВМРО ДПМН, неколку пати посочив дека треба робосно да се спроведуваат капиталните инвестиции во државата, бидејќи на крајот на денот, пак ќе повторам, тие се тие кои што создаваат идна вредност во македонската економија. Понатаму, она што би сакал да го кажам е тоа дека еден дел, еве, велите не сме конструктиви. Еден дел од четвртиот пакет на антикризни мерки кои се поврзани со стопанството, со економија, со реалната економија, навистина се добри мерки. Дел од тие мерки се предложени од страна на стопанските комори и така натаму, и практично тие не се антикризни мерки, туку треба да бидат системски структурни реформи кои што треба да ја подобрат македонската економија. Но каде е проблемот, господине Столе? Проблемот е во тоа што практично социјалдемократскиот сојуз и оваа влада имаат 3 години да спроведат дел од тие структурни системски реформи. И тие предлози на стопанските комори на Македонија не се одсега, тие не се нови барања на коморите кон владата, тие се барања кои што се испорачани пред 3-4 години. Внимавате, во дел од тие мерки, предлози, јас сум учествувал како научно лице, како истражуваш во истите од типот, не знам, укинување на увозните давачки и така натаму. Понатаму, грантовите, шемата на државна гаранција за комерцијални кредити и царински долгови и слично. Меѓутоа, она што би го посочил е тоа дека овие мерки нема да бидат реализирани до крајот на годината, и тоа и владата го најави дека поголем дел од нив допрва ќе се разработуваат. Владата нема методологија, нема конкретни законски мерки и решенија за дел од тие мерки како ќе ги имплементира, и самата во не во јавни, туку во интерни дискусии дел од владините представници укажуваат дека доправа ќе дел од тие мерки ќе се развиваат, ќе се конкретизираат и така натам. Така да во тој дел јас би го охрабрил господинот Бетичи, затоа што еве и како економист и како колега го почитувам, и покрај тоа што сме на различни страни, имаме и слични ставови во однос на прашањата и знаеме дека извозната конкурентност е клучната алтернатива на македонската економија на среден и на долг рок, што е можно побрзо да ги конкретизираат тие мерки, да ги стават во законско решение и да влезат во процедура, за да навистина им се помогне на македонската економија, на македонските компании, бидејќи, внимавајте, ако ние имавме подобра конкурентност, го спомна колегата Бранимир тоа, не е само во делот на учеството на владата во финалната потрошувачка. Ако ги погледнете податоците за вториот квартал и ги споредите во Македонија и во Србија, не само дека во Србија има дупло помал пат на бруто домашниот производ спореден со Македонија, и тоа, нели, колегата Бранимир се обиде да го образложи со учеството на владината потрошувачка во финалната потрошувачка на
на државата. Туку ако ги видите и податоците на падот на индустријското производство, падот на извозот во Србија, визави Македонија, ќе видите дека драматично се различни бројките таму. Индустријското производство во Србија е двојно помалку паднато во однос на Македонија. Исто е со извозот. Зошто? Затоа што во предходниот период Србија имаше одредени структури реформи во подобрување на нивната конкурентност. Еве уште еден податок ќе ви дадам во контекст на оваа споредба со Србија. Во вториот квартал во Македонија имате нето одлив на странски директни инвестиции за 9 милиони евра. Во Србија видовте и сами сте сведоци во екот на пандемијата Србија потпиша неколку договори со странски инвеститори за инвестиции во вредност од повеќе од 1 милиарда евра. И во изминатиот период, ако ги споредите податоците, ќе видите дека Србија има 3-4 пати поголем износ на странски директни инвестиции. Добро, Лазаров, споредено тука сте, со Македонија. Да го оставиме и Битичи да каже нешто. Ја само да ве прашам, прочитав еден наслов интервју на Битики: за татковината со љубов ќе ги собереме најдобрите умови во земјава со цел нејзин долгорочен економски развој. Еве, вие сте еден од подобрите умови, имате награда 2017 за најдобар економист истражувач од Народна банка, мислам, така? Така, да. За татковината на дело, дали вие би се приклучиле? Во интерес на државата секогаш сум отворен за соработка и ќе бидам отворен, и практично мојот ангажман како председател на Комисијата за економија во рамките на ВМРО-ДПМНЕ гледам во насока на канализирање на дел од моето знаење, моето искуство со стопанските комори, моето научно искуство и така натаму, нејзино канализирање во интерес на македонската економија. Еве, да го слушаме Битики. Вака, пријателски, ќе бидеш ли дел од екипата или не? секогаш сум отворен за соработка во интерес на државата. Еве, отворена покона. Јас ке ти се јавам во понеделник, но еве денеска. Ти благодарам. Добро. Дики, коментар на се тоа и тоа што е најбитно на крај, со тоа да завршиме. Беше спомената структурата на стопанството. Ние зависиме од рударството. Зависиме, ако падне рударството, ни паѓа 50%. Како вицот со кокошките, две кокошки за Албанија ли беше, како едната поминала граница, 50% паѓа. За жал. Значи, ниту ВМРО да помене, ниту СДСМ нешто драматично, драстично, стратешки направиле за промена на таа структура. Секако се согласувам, ни јас зборам за да имаме кошница. Структурна промена на нашата економија. Значи, економија која што 2/3 од бруто домашниот производ ја води приватната потрошувачка, не е развојна економија. И ние ако таму не интервенираме. Значи, 2/3, 65% е приватна потрошувачка. 15% е јавните инвестиции, јавната потрошувачка, од 80%. 20% е реалниот сектор. Добава. Зашто зборуваме? За каква економија? И ова не успеавме 30 години да го направиме, и затоа сега е моментот ние да почнеме тоа да го правиме. И еве, не знам кај ме препозна со политичарите, но јас зборувам дека ние некојаш мораме да погледаме назад, но да научиме што сме погрешили за да бидеме подобри понатаму. Мислам дека толкувањето на бројки не треба да биде работа која што ќе водиме во насока на еве сега да покажеме како ВМРО знае поубаво, овие другите не знаат. И некојаш бројките се да такви, но во 2008 токму ВМРО ги извади инвестициите од тие ПДП надвор од буџетот за да го намали буџетскиот дефицит и вештачки да покажува дека видите колкав мал буџетски дефицит имаме. И сега кога зборуваме за јавни инвестиции, ни таргетираат за капитални инвестиции, ни таргетираат тоа што било во буџетот, ама го заборуваат ЈПДП. ЈПДП прави 200 милиони евра годишно капитални инвестиции. Со тие пари ке се качи процентот? Не ке се качи, па они го држат, јавната потрошувачка, они ја држат. ЈПДП со 200 милиона, дополнително со капиталните инвестиции од буџетот, заедно сето тоа го прави тоа што ние го викаме во јавната потрошувачка. Надвор и некои други. Се согласувам дека можело подобро да се направи, но мораме да ги видиме сите параметри. Значи, јас кога викам неконструктивност, е токму тоа што вие го викате. Ние даваме ваучери за пензионери, платежни картици за пензионери со ниски примања.
Они викаат нема да ги изгласаме тие затоа што тоа не било добра мерка. За каква конструктивност зборуваме? А ако мислиме дека се богати пензионерите до 15.000, фино, лепо, нека се они уживаат во тоа дека се тие се богати. Ја не верувам дека тие се богати. Дека на таа категорија ја верувам дека треба да им се помогне. Дали 6.000 е доволно? Не е доволно. Но во овој момент толкаво е можноста на државата. И затоа конструктивноста и соработката е буквално на сите страни. Мора да покажеме. Не е прокламативно да носиме политички поени, да ќе направиме и нема да направиме. Ајде да седнеме сите заедно. И затоа јас вчера ја кажав, и денеска еве ќе ја повторам, јас отворам место на дебатирање на сите, на вистина кои што се ја сакаат од татковината. Јас ја нареков платформата за татковината со љубов, знаете зошто? Не знам дали ќе може да ме доловат слушателите, но затоа што доаѓа од срце. Да. Тоа е љубовта. Кога работи со ова, не ти пака, е бидно ништо. Да прашам, кога сме веќе кај вработени, невработени, ја утврдите ли конечно, прецизно, колко... На кој? На невработени. Ново невработени со кризата. Да. 14.020, затоа што има и недоразбирање. Но има и друг контрадикторен. Да. Прочита вчера информација. Слободни работни места. Да, да. Да, тоа отворено, не, многу едноставно. Значи 12.580 работни места се изгубени заради ковид. Затоа што има јасна, битна. Јасно е да ако земете М1, М2 како што зимаат некои и гледаат колку се пријавени, колку се одјавени, да ќе излезат можеби и 30.000 разликата. Но ајде кога ќе види структурата, тоа се ново дојдени. Имаме луѓе кои што се вратија од странство, останаа без работа, се евидентира. Има луѓе кои што беа во неформалниот сектор, кои што сега гледаат дека ако не се дел од институциите, од системот, нема да им добијат подршка, па се приклучуваат. Имате различни категории на луѓе кои што се приклучија. И да, целиот број може би расте, но заради ковид се 12.580. И тоа што вие го тврдите е вистина. Ние во овој момент имаме 9.000 работни места отворени. Во Агенцијата за вработување има потенцијал, но структурата на невработените не се сопаѓа со барањата на може би 60% се со основно или средно. Различно. И затоа ние правиме мерки за доквалификација, преквалификација, дуал образование и такви работи. Знам дека се брзате, да ве ослободам само со ова прашање. Последно, вчера еден пост прочитав вас за бирократијата. Лошо звучите за денови на бирократија, на администрација, ајде. Да, бирократија. Проблемот и тоа, се конечно имате ли бројка, се добивте ли бројка, расчистите ли колку се бирократија во Македонија? Тоа е магична... Не, магична... затоа што пак ви овде различно зборуваме. Државна управа е едно, Државна управа е во склоп на Министерство, јавен сектор е целосно со јавни претприятија. Не јавите намалување на администрацијата, да, а може да се видат конкурси за нови приеми сега, и не го разбирам тоа. Затоа што зборуваме да конкурси за нови приеми има во државната управа, затоа што по функционалната анализа не достигаат работни места, има голем одлив на работници од државната управа. На пример, само во Министерство за финанси имате 50 луѓе кои што си отидоа минатата година. Таму не достасуваат. Таму не достасуваат. Еве ја во мојот кабинет. Кај има вишок? Па има во одредени, има во јавните предпријатија. Има во јавниот и во јавната целокупната јавна администрација. Имаше еден интересен показател дека ние во изминатите 14 години бројот на наставници расте, а бројот на ученици се намалува. Ние сега имаме толкав број на наставници да во суштина еден наставник треба да учи да образува 10 деца. А пред 14 години беше сосема спротивна. Зошто? Затоа што има наплив на нови, ама нема, на пример сега може да отидете во одредени општини, па е спротивна. Имате еден наставник на 45 деца. А имате еден наставник на 3 деца во друга општина. И сега тоа некој ќе треба да седне и да каже да што сакаме се во целокупниот систем да направиме. На пример во заштита на во градинките. Имаме недостаток. И затоа, да, ние остануваме дека ќе се намали целокупниот број на
на, на јавната администрација, вклучувајќи, ќе се даде можност, има луѓе кои што и во државната управа, и во образование, и во полиција, и секаде, и во јавните предпријатија кои што ќе сака да се отидат едноставно. Нов пакет која треба да следува? Ние сакаме што побргу, еве, веќе утре имаме седница на влада и понатаму продолжуваме скоро секој ден, работиме на законските решенија, ќе ги пуштиме во собрание, се надевам конструктивноста ќе биде покажана во собрание, за да се донесат законите, да почнеме да ги спроведуваме четвртиот пакет на, на мерки и го следиме. Ние цел, секој ден се среќавам со стопанственици, со синдикати и ако е потребно, сме спремни да има нов пакет на мерки. Фатмир Битики, вице-премиер за економија, благодарам за гостувањето. Може благодарам. Да одите сега. Јас само би ја повикал Весна Крст со сите коментари до сега што пристигна од слушатели, од гледачи на Facebook, на Twitter. Да, стора, еве, за почеток поздрав до сите слушатели. Едно време помислив дека ме заборави. А, јас тука веќе два часа ги собирам сите оние пораки кои слушателите, еве, не успеа да се јават или сака едноставно да коментираат на таков начин. За почеток од наши слушатели поддршка за господинот вице-премиер Битики, но се надева дека ќе му остават вистински простор за работа. Ако почна да му се мешаат и да му ги преобразуваат идеите и намерите, нема да може да направи ништо. Луѓето кои наводно работеле во невладиниот сектор и таму биле успешни, се луѓе кои од нешто прават, кои од ништо прават нешто. Потоа имам еден коментар во врска со тоа што Битики досега доста негативно го отсликувале новинарите. За да бидат поправични во делењето на помошта, еве еден наш слушател предупредува да се внимава на кого ќе се дели овој пат. Вели дека сега на ред би требало да дојдат региони кои за време на летниот период беа најслабо посетени. Например, угостителските објекти во Маврово работеле турбо, додека угостителските објекти надоле кон Реканскиот регион и Дебарско воопшто не работеле и може да пропаднат затоа што печалбарите оваа година не дојдоа. Од нашиот редовен слушател Славко Лазаровски еве имаше поздрав до Битики, мислам дека веќе може би замина, зошто се обидувате со благо оданочување да постигнете раст и развој на економијата, намалување на сиромаштијата и стабилноста на финансискиот систем. Според некој, еве друг коментар, политички задојни луѓе, транспарентно е да одеш, и да сечеш лента на фабрика која се отвора. Сечењето ленти на игралишта, напуштање чешми, напуштање канализации, па тоа мора да се смени. Значи, еве се укажува на начинот како политичарите сметат што е транспарентно, што не. Потоа уште едно прашање до Битики или една констатација од наш слушател во врска со оние вработување по етнички клуч. Дуи овој пат е во право, вели коментира овој слушател, но нема кредибилитет да истера оваа линија поради истрошен политички бренд и недоверба на јавноста кон нив и став дека оваа мерка ќе се злопотреби, но теоретски се во право. Земјава е навистина гетоизирана и тешко е да се вработиш во приватниот сектор ако си дел од малцинство. Дори е тешко и ако си македонец, а не си од Скопје и си од работничка фамилија. Дори за тие луѓе треба субвенции, а не пак за албанци и роми. Ова, отприлика се коментарите, столе, толку имаме време, гледам при крај сме. Пресне, благодарам. Дарко, со вас, професоре, да завршуваме. Да. Е, слушнавте, барам коментар од ваша страна, како професор, истражувач, тоа со структурата. Кабајат има и ВМРО, и СРСМ, и сите на назад. Многу сме зависни од една-две гранки. Секавате, мислам дека Јакимовски беше министр во времето на СДСМ за економија. Кога имавме пат од 50-60% и сите се чудеа што се случува, па после менува методологијата. Заради тоа што неколку рудници беа затворени и не работеа. Така ли беше? Така е. Еве, јас ке, ако ми дозволите... Да, повели.
Ако ми дозволите, ќе ви кажам неколку коментари од мои научни истражувања, бидејќи доста работам на оваа тема и не работам само во контекст на науката, туку тоа се обидувам со соодветна методологија да го ставам во функција на нашата држава во делот на креирање на политики, особено оние за структурна трансформација на македонската економија. И многу добра поента имавте во делот на структурата. Јас ќе ве надополнам со конкретни податоци. Македонија има страшна висока извозна концентрација. Над 70-80% од вкупниот извоз на македонската економија припаѓаат на 5 до 10 производи. Понатаму, и од аспект на географската локација каде ние ги пласираме производите, 90% одат кон Европската унија, над 50-60% само кон Германија. Значи, и по однос на географската локација, и по однос на од аспект на производите, и од аспект на извозните компании, внимавајте Столе. Ние имаме само 1300 компании извозни од вкупно 70.000 регистрирани деловни субјекти. Помалку од 3-3,5% се извозни компанија. Ние знаете како мала отворена економија со мал пазар можеме да растеме и да се развиваме долгорочно единствено само ако ја зголемуваме таа извозна конкурентност. Во тој сегмент, кога имате висока извозна концентрација, односно ниска извозна диверзификација, тогаш мал пат на извозот на еден на два производи во светот, пат на некоја економија, веднаш ја влече македонската економија надолу. И... Еве, Джонсон мети, Джонсон контролс или Германија не работи автомобилската индустрија и извозот ќе ни падне за 60%. Точно. И внимавајте, ние и долгорочно ако ги гледате работи. Еве, вие имате катализатори, нели го спомнавте Джонсон Мети. Тој учествува, има над 1.200.000.000 евра, тоа е некаде околу 20 и кусур проценти од вкупниот извоз на македонската економија. Што правиме ние за 5-10 години кога ќе ги снема овие автомобили со класично согорување, нели мотори со електрични, кои ќе се истите, кои ќе се заменат со електрични возила? Што правиме со нашиот извоз тогаш, ме разбирате што сакам да ви кажам? Да, да, да. Дополнително, внимавајте, она што ние погрешивме во овие 30 години, а јас му го спомнав и на господинот Бетичи, затоа што и Социјалдемократскиот сојуз во овие 3 години не направија ништо во делот на структурната промена. Се разбира дека таа структурна промена не може да се направи со една, со две мерки, не се прави преку ног и така натаму. Меѓутоа, некогаш, од некаде мора да почнете. Ме разбирате, ако ние сакаме за 5-10 години да се приближиме, да се интегрираме кон Европската унија, зборам економски, не само политички, бидејќи на крајот на денот политичката интеграција на Македонија е во насока на исползување на економската интеграција, односно конвергирање кон животниот стандард на земјите членски на Европската унија. Мораме да ја менуваме структурата на македонската економија. Имаме многу мал број на производи кои имаат ниска додадена вредност, кои не се конкурентни на странските пазари. Најголем дел од извозот на македонската економија, тоа е дополнително прашање, е припаѓа на странските компании. Што правиме ако за 5, 10, 15 години тие компании заради различни геополитички структурни промени се иселат од македонската економија? Ние немаме базична домашна структура и мислам дека тука треба да работиме, и фокусот на сите нас треба да биде во таа насока. Меѓутоа, за жал, кога еве пак ќе се вратам назад, политика versus економија, политичарите во Македонија сакаат кратки, брзи решенија, сакаат и се уште се склони на тој популизам, и мислам дека тоа на вистина ни штети, и мислам дека една за секогаш во политиката треба да се воспостави консензус по однос на клучните економски прашања, независно на владата. Ајде да профразираме вака, наместо исто да го симнеме тоа илустративно на ниво на локална самоуправа. Повеќе сакаат парчиња, клупички, да фарбаат нешто, джиџе-миџе, тоа се гледа. Не сакаат да копаат подлабоко, да менуваат канализација, затоа што тоа никој не го гледа. Меѓутоа, на долгорочни стази, тоа треба да се прави. Еве, видете сега, еден пример ќе ви дадам со капиталните инвестиции, ме подсетивте. Со железничката пруга Бељаковце, и ви поранешниот вице-премиер, и предходната влада на ВМРО-ДПМН, настојуваше или се обидуваше да ја пробие таа траса, бидејќи тој коридор 8 е важен за Македонија, ќе ги намали транспортните трошоци и така натаму, и гледате дека еве во овој период таа капитална инвестиција е сопрена. Од друга страна, исто така, би спомнал и во делот на туризмот. Ние не може да развиваме туризам ако немаме инфраструктура. Значи, ние имаме некои базични системски структурни проблеми кои што мора да ги решиме ако сакаме да растеме и да напредуваме во наредниот период, и мислам дека тука треба да биде целиот фокус на било која влада во наредниот период. Епа, внимавајте, вие
сте таму главен во економскиот тим покрај неколку други професори, па пишувајте на оваа тема, работете баш за која ќе дојдете на власт, да се зафатите не со брзи решенија, туку со стратешки, средноручни и долгорочни. Така, јас се согласувам со вас и тоа го повторив, мислам го кажав и претходно еве ќе го повторам, еден од моите мотиви да се вклучам активно во делот на политичката сцена беше да помогнам баш во делот на тоа што најдобро го знам, а тоа се тие структурни трансформации на економијата, подобрување на таа извозна конкурентност. Навистина во претходниот период морам да ви кажам дека работевме доста напорно економскиот тим на ВМРО-ДПМН во делот на креирање на таа економска програма, модерна индустриализација на македонската економија, подобрување на иновацијските перформанси и мислам дека ќе ова влада ќе биде доблесна и ќе најде многу корисни работи таму во делот на имплементирање, а пак ќе речам во интерес на сите македонски граѓани. Мислам дека така треба да ги гледаме работиве, таа политичка култура во нас треба, кај нас треба да биде во насока на размена на идеи, на кумулирање, циркулирање на тие идеи, нивно имплементирање, независно од каде доаѓаат. Бидејќи на крајот на денот политичарите треба да бидат во функција на сите граѓани, независно од која политичка провинциенција доаѓаат. Благодарам, Дарко Лазаров. Ви благодарам. Професор на УГД. Со ова го завршуваме денешното издание на емисијата Стадион. Имате можност да го слушате и да го гледате. Вице-премиерот за економија Фатмир Битики, понатаму Владимир, односно Бранимир, се извинувам, Јовановек, кој што ни се јави од Виена, професорот, и имавте можност да слушнете какви се баките и предлозите на Независната гостителска комора, на угостителите, кафулињата и пред се на ноќните барови и на диско клубовите. Пријатно и до слушање. Стадион. Емисија за вашата вистина.